Ја слушате програмата Низ Светото Писмо. Продолжуваме со обработка на глава 8 од Евангелието според Матеј. Господ Исус се симна од гората, каде го даде познатиот говор, познат како беседата на гората, објаснувајќи ги духовните и морални правила на небесното царство. Но сега е време да покаже дека не само што знае добро да поучува, туку и дека има сила и авторитет. Предходниот пат размислувавме за 3 исцеленија. Исцелението на лепрозниот, исцелението на слугата на стотникот и исцелението на тештата на Петар. Покрај тоа, Матеј известува дека голем народ дојде кај него и тој ги исцелуваше и од нив изгонуваше демони. Ке почнеме со читање на стих 18. Кога виде околу себе многу народ, им заповеда на учениците да минат на другата страна. Матеј повторно пишува дека многу народ се собра околу Исус. Кога и да се појави оваа фраза во Евангелието, ќе ве потсетувам на нејзината важност. Очигледно е дека тој исцели илјадници луѓе. Апостолот Јован во глава 20 стих 30 од неговото Евангелие пишува дека Исус направи и многу други чуда што не се запишани. Но, оние што се запишани и до кои имаме пристап ние денес, ни се дадени со цел да поверуваме во Него. Пред да преминат од другата страна, му пристапи еден книжник. Стих 19. Тогаш се приближи до Исус еден книжник и му рече: Учителе, ќе те следам каде и да одиш. Јас мислам дека овој книжник беше млад човек. Немам стих со кој можам тоа да го потврдам, но не ми се верува дека постар човек би дошол со ваква понуда пред Господ Исус. Човекот сигурно веќе некој период се мислеше дали да го следи Господ Исус или не, но кога виде дека се подготвува да премине од другата страна со учениците, тој собра храброст и донесе одлука. Предпоставувам дека излезе пред целата толпа, застана пред Исус и со голема самодоверба му рече: Ќе те следам каде и да одиш. Не знам каков одговор очекуваше, дали очекуваше дека ќе биде пофален за тоа што го кажа, но слушнете реакцијата во стих 20. А Исус му рече: Лисиците имаат легла и птиците небески гнезда, а синот човечки нема каде глава да наслони. Ова е навистина важно прашање, кое е еден вид на откровение. Младичот му рече на Исус: Ке те следам каде и да одиш, а Исус му одговори: Дали си ја пресметал цената? Младичот си го отвори срцето, но условно кажано и Господ Исус си го отвори срцето, велејќи му: Ако сакаш да ме следиш, тоа ќе те чини многу. Кога ќе одиме по градовите да служиме, може би нема да имаме место каде да престојуваме. Птиците имаат гнезда, лисиците имаат легла, но синот човечки нема каде глава да наслони. Господ Исус не живееше раскошен живот, баш напротив. Не можеме да бидеме 100% сигурни дали овој човек тргна да го следи Господ. Моја предпоставка е дека го стори тоа. Стих 21. Друг пак од учениците му рече: Господи, дозволи ми најнапред да отидам да го погребам татко ми. Забележете дека овој човек беше еден од учениците на Исус. Според неговите зборови се чини дека татко му почина и сакаше да го погреба. Исус не би требало да има никаков проблем со тоа барање, зарем не? Но, слушнете неговата реакција во стих 22. Но Исус му рече: Врви по мене и остави ги мртвите да ги погребуваат своите мртовци. Што сака да каже Исус со зборовите? Остави ги мртвите да ги погребуваат своите мртовци.
Доктор Адам Смит е човек од минатото, чија специјалност е од областа на културата и обичаите на луѓето од Блискиот Исток во времето на Господ Исус. Додека бил на Блискиот Исток, доктор Смит имал потреба од некој локалец што ќе му биде еден вид на туристички водич. Нашол некој млад човек и го прашал дали сака да му помогне на тој начин. Човекот му рекол: "Морам прво да го погребам татко ми." Кога отишол во нивниот дом, доктор Смит сватил дека таткото на човекот е жив, но во многу лоша здравствена состојба. Тогаш сватил дека погребувањето на родителот значи да се грижи за него се до неговата смрт. Тоа значи дека во суштина Господ Исус му рече на својот ученик: "Ти следи ме мене, а остави ги другите да се грижат за татко ти, или самиот нека се грижи за себе." На прв поглед звучи малку остро, но јас не сметам дека ова е остар или безчувствителен одговор. Господ Исус едноставно побара од човекот да донесе одлука, кој ќе му биде најважен во животот. Дури и младиот човек да одлучеше да го следи Исус, јас сепак верувам дека нашиот Господ ќе му дозволеше да се грижи за татко му. Неговата поента беше да го предизвика соговорникот да размисли за своите животни приоритети. Слушнав за еден случај во кој млада жена имала татко на кој му била потребна нега, а таа пак сакала да се пресели во друга држава за да служи како мисионерка. И покрај потребите на таткој, таа сепак си заминала од дома за да му служи на Господ и во службата и одело доста добро. Кога се вратила дома на посета, сватила дека таткој е во безпомошна ситуација. Никој друг не можел да се грижи за него, а човекот бил лут на ќерка си поради тоа што го напуштила, па дури и ја обвинувал дека не е вистинска христијанка. До тој момент таткој не сакал многу да слуша за Христос. Младата жена одлучила да се врати дома и да се грижи за таткој, кој пак бил навистина трогнат од нејзината одлука. По некое време, поради нејзините дела, тој поверувал во Господ Исус Христос. Сигурен сум дека Господ Исус ја водел на тој начин. Прво да оди на мисија надвор од земјата, па потоа да се врати дома и да си ја заврши така наречената домашна мисија. Според мене, стиховите што ги прочитавме се однесуваат на случај сличен на овој. Стих 23. И кога влезе во коработ, под него влегоа и учениците негови. Доаѓаме до петото чудо во Евангелието според Матеј. И за разлика од останатите, не станува збор за исцеление на тело, туку за покажување авторитет врз природата. Господ Исус многу јасно и јавно ја покажува својата сила пред неговите ученици, за да знаат дека не само што има авторитет во неговите зборови, туку тој авторитет се покажува и преку неговите дела. Стих 24. И ете голема бура го зафати морето, така што брановите го покриваа коработ, а тој спиеше. Овие стихови се добар доказ дека Исус, иако беше Бог, сепак тој беше и човек како секој од нас. Матеј пишува дека тој спиеше, што значи дека беше уморен и му требаше одмор. Но за разлика од нас, кои не можеме да спиеме во време на бура, Господ Исус ја имаше таа способност, а верувам дека тоа беше така поради фактот што тој е господар над се што постои и никаква опасност не му предизвикуваше страв. Стих 25. Тогаш се приближија учениците до него, го разбудија и рекоа: Господи, спаси не, загинуваме. Апостолите имаа мала вера. Забележете како Господ Исус се справи со бурата. Стих 26. А тој им рече: зошто сте толку плашливи, маловерни? Потоа стана, им се закани на ветровите и на морето и настана голема тишина. Преку ова чудо Господ Исус повторно им покажа на апостолите кој е всушност тој. Дека не е обичен рабин со одредена супермоќ,
туку отелотворениот Господ кој има моќ и власт на целата природа. При оваа бура апостолите се плашеа за своите животи и бараа тој да ги спаси. Но откако Господ Исус воскресна и се вознесе, тие се соочија со голем број прогонства, еден вид на животни бури, но не бараа да бидат избавени од нив, туку да имаат вера и истрајност да не се откажат од него. Тоа е запишано во Дела, глава 4. Продолжуваме со читање. Стих 27. А луѓето се зачудија и рекоа: кој е овој, та и ветровите и морето да му се покоруваат? Исус не е способен само да дава добри морални поуки, туку има сила и над природата. Доаѓаме и до 6-то чудо. Тука ќе се сретнеме со изгонување на демони. Иако немам доволно време детално да го обработиме овој настан, сепак ќе дадам неколку коментари за него. Стих 28. И кога пристигнаа на другата страна, во земјата Гергесинска, го сретнаа двајца обземени од демони, кои излегоа од кај гробиштата. Беа толку лоши што никој не смееше да мине по тој пат. Господ Исус и учениците го преминаа Галилејското море и стигнаа во земјата Гергесинска. За луѓето кои живеа таму се вели дека беа потомци од племето на Гад. Се сеќавате на нив? Тоа беше израелското племе што остана да живее од источната страна на реката Јордан. Под влијание на околните народи почнаа да чуваат свињи, нешто што Бог им го забрани на израелците. Таа непослушност водеше кон други гревови и на крајот се најдоа во многу лоша духовна состојба. Мора да бидете внимателни кога станува збор за послушноста кон Господовите зборови, бидејќи ако еднаш одлучите да му се спротивставите, вториот пат ќе биде многу полесно да го сторите тоа. Таму пресретнаа човек обземен од демони, кој живееше меѓу гробовите и покажуваше надприродна сила. Сето тоа беше резултат на демоните што живееа во него. Стих 29. И ете, извикаа и рекоа: што имаш со нас, ти, Исусе, Сине Божи? Зар си дошол тука пред време да не мачиш? Овој текст отвара една многу важна тема, која ние денес ретко ја обработуваме. Според мене, без разлика дали тоа се случува свесно или несвесно, сепак е за наша штета. Мислам на демонската обседнатост како реалност, која не била присутна само тогаш, туку е и тоа како застапена и денес. Лично сметам дека овие чуда на изгонување демони беа едни од најважните во службата на Господ Исус. Причината поради која христијаните денес не ги сметаат овие чуда за толку важни во споредба со некои други е тоа што предмалку го кажав. Многу малку се интересираме за демоните и нивното влијание. Забележете што пишува во стиховите 30 и 31. А недалеку од нив пасеа голем број свињи, и демоните го молеа и говореа: ако не изгониш, дозволи ни да влеземе во свињите. Поради некоја причина, демоните сакаа да живеат во некое тело, макар и тоа да е тело на свиња. Без така наречен домакин, нивното влијание е многу ограничено. Стих 32. И тој им рече: отидете, и тие излегоа и влегоа во свињите. И одеднаш сите свињи јурнаа низ стрмнината во морето и се издавија во водата. За разлика од луѓето што живеат со демоните, свињите повеќе сакаа да се удават отколку да имаат демони во себе. Во Стариот Завет од време на време читаме за надприродни демонски манифестации, како на пример во времето на Мојсей и Илија. Но тие демонски манифестации се почести во времето на Господ Исус Христос. Мое лично убедување е дека и денес многу луѓе се обседнати од демони, иако сметам дека и по однос на тоа прашање треба да бидеме внимателни, бидејќи некогаш христијаните често знаат да избрзаат и да кажат дека некој е обседнат, без при тоа да знаат што всушност зборуваат.
Во минатото проучував абнормална психологија. Тогаш разговарав со еден професионалец од областа кој беше христијанин и работеше со тешки случаи. Тој ми кажа дека според неговото мислење, поголемиот дел од луѓето со кои работи се всушност обседнати од демони. И наместо обично лечење преку разговори и совети, на таквите всушност им треба изгонување на демоните. Да се вратиме на текстот. Демоните влегоа во свињите, а свињите во водата. Слушнете како реагираа луѓето од областа. Стих 34. И ете, излезе целиот град да го пресретне Исус, и кога го видоа, го замолија да си оди од нивниот крај. Каква иронија, зарем не? Тие повеќе сакаа да имаат свињи во своето присуство, отколку да го имаат Господ Исус. Верувајте ми, пријатели, и денес има такви луѓе, кои повеќе сакаат околу себе да го имаат нечистото, отколку тоа што е добро и полезно. Дојдовме до глава 9 од Евангелието според Матеј. Досега обработивме 6 чуда запишани од страна на Матеј, а глава 9 продолжува со слична динамика. Да ве подсетам на природата на чудата што ги обработувавме. Едно од нив, предпоследното, се состоеше од смирување на бура, а останатите главно се однесуваа на исцеление на болни луѓе. Во глава 9 е запишано и воскресение на мртов човек, но за тоа ќе треба да размислуваме во следното проучување, бидејќи се наоѓа во вториот дел од главата. Да почнеме со читање на глава 9. Стих 1. Тогаш влезе тој во еден кораб, се врати назад и пристигна во својот град. Исус се врати од областа во која ги изгони демоните од обседнатиот и дојде во Капернаум. Стих 2. И ете донесоа кај него еден фатен, положен на постела. Па кога ја виде Исус нивната вера, на фатениот му рече: не плаши се, чедо, ти се простуваат гревовите твои. Овој настан е запишан и во втората глава од Евангелието според Марко. Продолжуваме со читање, стихови 3 до 8. Тогаш некој од книжниците си рекоа во себе: овој богохулствува. А Исус ги разбра нивните мисли и им рече: зошто мислите лошо во срцата ваши? Или што е полесно, да кажам ти се простуваат гревовите твои, или да кажам стани и оди? Но да знаете дека Синот човечки има власт на земјата да проштава гревови. Тогаш му рече на фатениот: стани, земи си ја постелата и оди си дома. И тој стана, ја зеде постелата своја и си отиде дома. А народот, кога го виде тоа, се восхити и го прослави Бога, кој им даде таква власт на луѓето. Во овој настан Господ Исус се откри како некој што не само што има моќ да исцелува, туку има и власт да простува гревови. Претходно народот го виде како исцелува, но немаа прилика да слушнат како простува гревови. Пораката е јасна. Тој сакаше да им го открие вистинскиот идентитет на оние што беа присутни. Досега го сметаа за добар учител и исцелител, но кога му ги прости гревовите на болниот, јасно им даде до знаење дека е многу повеќе од тоа. Денес има луѓе кои тврдат дека прават чуда, но никој не може да каже за себе дека ја има власта да простува гревови. Само Господ Исус може да го стори тоа. Најголемата потреба на луѓето не е нивните тела да бидат исцелени, туку нивните души да добијат исцеление преку простувањето. Стих 9. А кога си одеше оттаму, Исус виде еден човек по име Матеј, како седи во царинарницата и му рече: врви по мене. И тој стана и тргна по него. Во Евангелието според Марко е запишан овој настан, и таму читаме друг интересен детал кој Матеј не го спомнува, а тоа е дека Матеј му приготви вечера на Исус, а и на своите пријатели. Стихови 10 и 11. И кога седеше Исус на трпеза дома, одеднаш мнозина цариници и грешници дојдоа и седнаа до него и до учениците негови.
Но штом го видоа тоа фарисеите, им рекоа на учениците негови: зошто вашиот учител јаде и пие со цариници и грешници? Очигледно е дека некои сметаа дека Исус не смее да јаде и пие со толку грешни луѓе. И денес во црквата има христијани кои аргументираат дека верниците не треба да се во присуство на оние што во општеството се сметани за најголеми грешници. Но моето прашање е: ако не седиме во друштво на такви луѓе, како ќе ми ја пренесеме пораката за спасението? Стих 12. А Исус, кога го чу тоа, им рече: здравите немаат потреба од лекар, туку болните. Господ Исус е единствениот доктор потребен за лекување на нашите души, бидејќи дојде да ги исцели од гревот. Тоа е основниот проблем на човекот. Ова е всушност реалноста што треба да биде во центарот на пораката, што црквата ја проповеда. Не само да ја проповеда, туку и да ја практикува, така што ќе биде присутна помеѓу оние што имаат потреба од спасението. Не можеме да ја пренесеме оваа порака до оние што се грешни, ако седиме во нашите црковни згради и не излеземе да се сретнеме со останатиот свет. Стих 13. Одете и научете се што значи: милост сакам, а не жртва. Зашто не дојдов да ги повикам праведниците, туку грешниците на покаяние. Во овој стих Матеј повторно цитира дел од писмото. Станува збор за Осија, глава 6, стих 6. Иако вели дека дојде да ги повика грешниците на покаяние, а не праведниците, сепак тоа е само еден вид на саркастичен коментар насочен кон фарисеите, кои иако се сметаа за праведници, сепак имаа потреба од спасение, бидејќи сите сгрешија и се лишени од Божјата слава. Послание до Римјаните, глава 3, стих 23. Тогаш кај него дојдоа учениците Јованови и рекоа: зошто ние и фарисеите постиме многу, а твоите ученици не постат? Јовановите ученици веќе некое време го наблюдуваа Господ Исус. Всушност, некои од Исусовите ученици беа претходно ученици и на Јован Крстител, како на пример Андреј и Филип. Но оние што останаа со Јован почнаа да си го поставуваат прашањето: зошто ние постиме, а учениците на Исус не го прават тоа? И одлучија да му го постава тоа прашање директно на Господ Исус. Сметам дека не станува збор за прашање со кое сакаа да го фатат во некаква теолошка замка, туку искрено ги интересираше неговиот одговор. Во следното проучување ќе продолжиме со обработка на овој настан, конкретно со одговорот на Господ Исус. Дотогаш, Бог нека ве благослови изобилно. Слушнавте епизода од програмата Низ Светото Писмо. Можете да не слушате и преку мобилна апликација на нашиот YouTube канал и на подкаст платформите како што се Apple и Spotify. Ако ви се допаѓаат нашите епизоди, споделете ги и препорачајте ги на вашите пријатели. Бидете слободни да ни оставите свој коментар или да ни пишете на нашата имейл адреса nizsvetotopисmo@gmail.com. Следете ги нашите страни Низ Светото Писмо на Facebook и Instagram. Епизодите од оваа серија можете да ги најдете и на нашата веб страна ttb.twr.org.